Ова е местото наречено француски гробишта, каде што почиваат војниците на француската армија, загинати во Скопје за време на пробивот на Солунскиот фронт. Некои од нив се французи по род, некои се арапи, регрутирани по француските колонии во Африка. Јас тешко можам да ги изговорам нивните имиња, а уште помалку знам за нивните родни градови, како што и тие предпоставувам тешко го изговарале името на Скопје. Веројатно не ни знаеле дека постои овој град. А сепак, судбината сакала вечно да останат во него. Се надевам дека француската врховна команда имала барем толку доблест да испрати писмо до нивните мајки во Тулуз, во Мароко, во Тунис, каде и да биле, да ги извести за бесмислената смрт на нивните синови. Доколку француските генерали тоа не го сториле, јас ја користам оваа прилика да... Ала што фаи? Зад гробот на Наум Наумовски Борче се наоѓа семејната гробница на веќе спомнатиот Борис Данков. Семејната гробница има епитаф на кој стоят две фотографии. Едната на Борис Дрангов во бугарска униформа со одличие на полковник и веднаш до него Дрангович. На фотографија гледате српски војник во српска униформа, можда брат или секако близок. Роднина. Дрангович убиен 915-та, Борис Дрангов загинал 917-та година. Бракета на Солунскиот фронт пукале еден на друг. Може би некој нивни куршум или нивна команда, посебно мислам на командата на Борис Дрангов, го предизвикало убиството на неговиот брат или близок роден. Се створи Југославија или СХС, нели, Кралевство на Срби, Хрвати и Словенци. Е, од тога, нели, надојдова Срби, надојдова населеници и така, власт и друго све што се наводја у власта. Абе, види сега, на едно, на две, тога и нас, обично, а нешто си проговорил, бугараш. Прво и тоа е. И ти? Што ќе правиш? Чутиш. А, тоа беше тежок живот. За македонците беше потежок. Потежок живот беше. Рација имаше секој, што патроли, генерал. Овде у кафаната, као сега памтам, бе, у кафаната ми играме билјард овде, кај цер кафаната на пазар. Унутре и оп, у тој момент влегува цивили. Легитимацију,
и надвор стоят два полицайца. И ти немаш легитимација, наполе, наполе, наполе и после. Ќе те најде на улица, ќе те собере, ќе те однесе у затвор. Среда ќе те држи, ќе те пусти. Вечерта ќе чистиш, ќе надвиеш, утре цар појд на клоца у гъс, ајд беге. Што ќе преживете, бе, власке? Право да ти кажам, Македонец редко можеше да дојде на државна работа. И повише беа занатли, него што уче во школу. Кога завршивме ми е четврто одделение, да се запишеш у гимназија, треба татко ти да е трговец или некој голем газда па да те запишат у гимназија. Не те запишува сиромашко дете у гимназија. Одакле си, јужно србијанец, што ќе се лажеме тога, кај смеш да кажеш Македонија, јужно србијанец, из Скопља, а, добро. Фите сме се призивали српски. Ми е Пуковци фамилијата, јас сум била Пуковиќ, Марија Пуковиќ, та ученичка. Така било времето.